Прилепските пензионери денеска го блокираа влезот на Прилеп кој води кон регионалниот пат Прилеп Градско. Велат дека не само што нема да престанат со протестите, туку и дека ќе ги радикализирале. Остануваат на ставот линеарно покачување на пензијата од по 5000 денари за секој пензионер, а минималната пензија да изнесува 18.000 денари. Велат дека на толку високи цени на производите невозможно било повеќе да се живее во државава. И се заблагодарувам на претседателката и на министерката што ни ја покачија пензијата од 5,3%, затоа што јас добив 600 денари покачување и многу сум благодарен затоа што може да купам цело кило сирење со тие пензии. Како си замислуваат тие ние со 12.000 да преживееме во месецов? Кога само давачките ни се преку 10.000, 12 за лекови и за сега почнува, ќе почне грејната сезона. Од кај ќе најдеме ние пари за дрва да купиме? Кога 6.000 денари еден кубик дрва е. Нека одвојат 10.000 за еден месец тие од буџетот нивни, само нека не чепкаат другите пари и да видат дали ќе помине со тие 10.000, 12 во месецот. Министерката Тренчевска смета и мисли, излегува на пресој и само не лажи, вели фондо, пензискиот фонд нема. Ако дајме линеарно, ќе има испразнување. Јас да ја поздравам Тренчевска и да кажам, ако беше паметно и за владата, и за пензионерите, и за сите ќе беше. Тие вкупно средствата што беа, да се собереа, што велиме, на купче, и да се поделеше на сите тие таму 340 пензионери, ќе беа истите средства. Ни фонд ќе се намалеше, ни фонд ќе се загрозеше. Пензионерите велат дека бидејќи владата немала слух повеќе за нивниот проблем, сега за надминување на оваа ситуација ќе барале средби со претставници на дипломатскиот кор во земјава, а поддршка во протестите ќе побарале и од други категории на граѓани. Сакам да ги поздравам сите пензионери, да се држат, да не се откажуваат. А друго да им порачам на овие корумпирани криминалци што се на власт, да си дадат оставка. Пензионерите одиме до крај. Ќе одиме до странските сите амбасади. Ќе бараме здруженијата, студентските здруженија, да не поддржат. Одиме до крај, не се предаваме ние. Нема што да изгубиме ние. Ние ја изградивме оваа држава. Му купиме фотељи да седат, а тие сакат да не уништат. Па, ќе видиме. Кој, кого ќе видиме. Е, веќе ни се исцрпија и молбите, и клетвите, само изгледа министерка напочна да не тренира, кај досега на леп и вода, сега само на воздух да живееме. Јас не знам како еднаш не си го кладе прсто на умо и да речи: „Чекај, овие луѓе сигурно има мака што излегува.“ Нас не излегуваме на ова жештина, стари луѓе од што ни е многу мерак, или незе да ја спомнуваме од мерак. Ах, само нека дојда избори. Само да дојда избори. Со кое лице дава изјави дека најниската пензија е 13.300? Не е точно. Располагаме со податоци дека најниската пензија е 7.700. Беше најавен нов собир на пензионерите од цела Македонија во Прилеп на 11 октомври, кога планираат марш од центарот на градот до могилата на непобедените и оддавање на почит на борците од НОБ.